Општина Ѓорче Петров денеска посети две социјално загрозени семејства кои живеат во исклучително тешки услови и им подари зимски јакни. На јакните најмногу им се израдуваа седумте деца, кои боси на минусни температури го пречекаа градоначалникот Александар Наумовски да им ги донесе јакните. Семејството на Исо Симоновски се пожали на сиромаштија и беда, на која посведочивме и ние, а единствено од хуманите луѓе побараа телевизор. Покрај јакните, кои општината ги обезбеди во соработка со невладиниот сектор, на семејството од сопствени средства со по 2000 денари му помогнаа и советничката Вера Перовска, како и градоначалникот Наумовски. Општина Ѓорче Петров, во соработка со невладиниот сектор, обезбеди 150 зимски јакни, кои што ќе бидат доделени на социјални случаеви, на семејства со социјален ризик, кои што се уредно евидентирани во нашата општина. Целта е да се добие база на податоци на лица со социјален ризик, преку која ефективно ќе делуваме во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Паралелно течат и други проекти поврзани со социјалата. Доделување на еднократна парична помош, минатата година исплатени се 18.000 евра за оваа намена, новогодишни пакетчиња, повеќекратна помош во храна и хигиенски средства, доделување на дрва, организираме и повеќе хуманитарни настани, а собраните средства од нив се наменети за социјално загрозените лица. Социјалната патролна служба изминатава година евидентирала 186 случаи на лица кои живеат во сиромаштија, социјално исклучени, жртви на семејно насилство и бездомници. Едни од нив се и семејството Гаши, на кои исто така денеска им беа однесени зимски јакни. Распределбата на јакни ќе продолжи и во наредните денови, со цел да им се излезе во пресрет на сите граѓани од ранливите категории. Обезбедени се вкупно 150 зимски јакни. Како што соопшти градоначалникот Наумовски, проектот на социјална патролна служба продолжува и оваа година. Предвидувањата се дека за две години патролните служби ќе ја поминат целата територија на општина Ѓорче Петров, со што би се добила една целосна социјална карта, преку која ќе може да им се излезе во пресрет на овие лица.